Над 25 остовиничени трошат вода, ама не ја плаќаат. Солидарност со судни маки се обидува да се ги наплати долговите и да работи финансиски стабилно. Од денес, нивни екипи излегоа од канцелариите и на неплаќачите им дојдоа на врата. Моментално имаме некаде околу 100-120 корисници кои што нашите екипи одат и ги тераат на присилна наплата и се закануваат со исклучување од водовната мрежа. Работите одат тешко, зашто предпријатието веќе 6 месеци нема тужено никого. До сега тужби не се пуштени повеќе од 6 месеци, бидејќи немаме нотар, а не можеме да користиме нотар од другите општини и во голема мера ни падна процентот на наплата, бидејќи луѓето знаат дека не можеме да тужиме. Меѓутоа, со воспоставувањето или со одбирањето на нов нотар, веднаш ќе почнеме со утужување на сите оние наши должници кои што не ги плаќаат редовно сметките. Но солидарност има на врат и многу поголем проблем. Освен неплаќачите, касата празна им ја држи и драстично намалената потрошувачка на вода. Неголемиот потрошувач во Виница, фабриката Трико, во моментов не работи, што резултираше со намалување на потрошувачката од 10% за само една година, а со тоа и на наплатата. Дополнително, исолувањето во последните 15 години потрошувачката на вода ја намали за над 30%. Ако во 2000-та година Виница трошила 6500 метри кубни вода дневно, денес испорачуваат само 4200.